jaglerodem monoksid, odvozila tlak, a i sulfur dioksid. Od fabrikata, ete takva nije slikata. Mora da je od politikata. Djubre, djubre, djubrence, pred kontejneri, guma, najlon, plastiki. Divi deponi, ima djubre, ima djubrinja. Što go frla, kaj što ne treba, i oko ne im trepnuva. I prosti, malečka planeto naša, i ti nije smevo ista kaša. I dojde vreme malku da se skrasi me, i tebe da te spasi me. Malečka planeto naša, i ti nije smevo ista kaša. I dojde vreme malku da se skrasi me, i tebe da te spasi me. I tebe da te spasi me. Agenda 21. Dobrovečer. Agenda 21, epizoda 9. Infrastruktura. Никош не ме фасцинирале големите градови, нивните градби од натур бетон, згради избутани една до друга, така да можеш од едната зграда да видиш што се случува во другата, паркинзи преполни со автомобили. И само заради тоа, од секогаш сум сакал да избегам од сивилото на големиот град и да си го најдам својот зелен мир. А ние македонците истовремено сме и себични и недоветни. Знаете ли друга држава на светот каде што има повеќе станови од станари? Тоа е Македонија. А ова е Агенда 21. Вечер разговараме на оваа тема. Здраво, дечки. Здраво, здраво. Ви се допаѓа темата? Да, много. Много. Што убаво ја најави. Да. Нели? Лепо, епично. Значи, меракот за градење згради е поголем од желбата за живот. Типично македонски. Македонски. И во последниве години јас самата себе си давам задачи. Знаете, сега вие сте деца на некоја нова епоха, на цивило, на друга инфраструктура. Ама, да речеме, јас кога бев дете, а Игор, се сеќаваме на едно дебар мало со убави кутички, едно тафталидже со убави бараки. Наводно не беше асфалтирана патеката, туку си одевме природно. До буджите и толку. Так, така, до буджите. И толку. До наличка куќата. А сега вака гледаш од центар и гледаш дека пола водно го нема. Го нема. Како некој вака со багер голем да направи, ај, одземо еден голем. Како торта. Знаеш која сечеш? Е така е исто сега водно. И порано овој град на вистина се смееше, а сега намаште. И мене ми е баш жал што растете во еден град кој што е полн со сивило, нема детски игралишта, нема каде да се забавувате, нема каде да се дружите. Инаку, знаете ви деца кој е Кензо Танге? А, фино им кажа. Кензо Танге. Кензо Танге е едно типче јапонец, познат светски архитектор. Не многу висок. Не многу висок. Кој после земјотресот е викнат да направи нешто од Скопје, да го ревитализира на некој начин. Што успел да направи он? Новата железничка, пошта, архив, се што е сиво и натур бетон е останато од Кензо Танге. Тој е првиот тивок убиец на овој град. Точно е. Ако е жив, го поздраво. Не знам. Мене искрено ме загрижува количеството на невкус во тие градби. Да, значи дали за Скопје 2014 да правиме муавет или за овие приватни што си прават сега кукички како што они си ги замислиле. Да. А сега сакаат да градат и Гранд комплекс, некој таа во срцето на градот. Да, у колку го брана тоа да знае. Сва Гранд, демек овие мини бе. Гранд, све Гранд, се. Не помислуваат на автомобилите што ќе се зголеми нивниот број, на нивните издувни гасови, а и сите и најмали
целите деца знаат дека сега е привилегија да, привилегија да живееш покрај река. Да ти кажам право во Лондон, тие кутичките што се покрај Темза, тие се по 500.000 фунти, милион фунти, 2-3. Да, ама нема се, нема две различни. И нема згради. На базен се, висина, големина, боја. Така е. Не смее да биде обелен со црвена, да мора точно да се знае тоа. Тоа се други галаксии, други галаксии. Друг ментал. Има уште пострашни работи од сето ова. Еве Маврово се урбанизира и бетонизира со сета сила. Сега, ако Маврово е нели национален парк, зошто тогаш толку таму да се гради? Не ми е јасно тоа. Ама сите вие кога сте мали девојчиња сакате да бидете пејачки, водителки, нели тоа? А сите мали места на планини сакате да бидат Сент Морис. Само што за жал не им успева на сите. Еве во соседна Бугарија сте чуле за Банско, може би сте биле. Банско до пред 20 години најобично село, какви што во Македонија не ни застануваш да го гледаш. И полека станува на некој начин европски центар за скијањето, многу поевтино од француските, швајцарските и таму. А знаете што е всушност Банско? Банско е еден русвај од натур бетон, од автомобили, од бучава. Не е импресивно од... воопшто не е импресивно. И како да ви кажам, промашување на столетието што се однесува до нашава тема. Инаку тоа дека си ода таму на скијање и ужива, нека си ода, да. Нека права тама дека е нешто импресивно, леле бев на скијање во Банско. Океј, добро. А дечки Банско е исто како Ново Лисич аеродром, само што има и жичара. Е така. Исто. Точно, исто. И кога сме кај жичари, знаеш дека е добро што не изградија зиплайн. Нели има јам во најава? Адреналинска жилпаш. Ја чекам да прочитам да не сгрешам нешто. Од еден крај до друг требало да биде. Значи од Ѓорче Петров до што, кој другиот крај на Скопје и обратно. Ептенко стрип ми звучи тоа. Да, ама ќе се води. Кај ќе се најдеме на зиплайн? Аман така прво ќе стигнам ја. Да. Како што спомни Игор за... Зиплайн од еднаш. Не намерника ми кажа. Да, има така. Случајно. Како што спомни Игор за Банско. Тоа е исто дело од Националниот парк на Пирен, кој што чинал 130 милиони долари, мислам. Така е. Што се нема во подземнине води? Значи, ама сите се поведонат. Сите. Значи, види, и тоа има цена. 130 милиони долари. А е без цена та природа. А има цена. Нема логика. Во Маврово. Во Маврово, значи, јас да се вратам кај нас тука. Плановите за градење се менувале. Кој како стигне си дојде, ќе си дојде и ќе си ги смени плановите за градење. Секој нареден градоначалник и неговиот тим го менува за ина тоа што предходниот дури да било успешно го направил и он има нова визија и обично таа визија завршува после две недели. Многу има на градоначалник со нови визии, што визионери се родија тука. А веќе го спомна Маврово, да знаете дека Маврово е инаку дел од еден голем проект на Светскиот фонд, кој се вика Динариди. По динарите, тоа се планини во Далмација, значи почнува некаде од Истра, знаете кај е Истра? Истра, Пореч, Опатија, Пула, Ровинј, Умаг. Ова преку далматинските динари, преку црногорските планини познати до наша шара. И ете, дел од тој венец, од тој масив да го наречам, и се е убаво додека не стигнеш во Маврово. Значи прво патот кој треба да го поминеш за да стигнеш до Маврово те демотивира воопшто да патуваш. А ако од Маврово се обидеш да тргнеш кон Дебар или кон моето омилено Јанче кај што одам последниве неколку години, кај што сега пред некој ден се отвори во асфалтот дупка, широка 6 и длабока 20 метри. Среќа некои новинари са бајлет успеале да го сликнат и да ја алармираат јавноста да не се случи нешто непредвидено. Тоа гледаш повторно прави човекот на природата. Та од напор, од силување на природата се јавила таа дупка. Значи, пат, инфраструктура, пат, дечки, кинезите прво прават пат, прават, стигнува до пустиња и тој главниот, жутиот, вика стоп, сега овде ќе правиме град. Ако еден
нас обратно. Прво е да, градови, ама нема како да стигнеш до него. Како од Орвел приказна, баш како од Орвел. Идејата, нели имаш нешто? Да, па сакам да кажам дека главната идеја е да се донесе некаков закон. И повторно и повторно Маврово да се прогласува како национален парк, што очигледно забораваат. Да, еве сега Шапка стана национален парк. Шара, односно Шара, стана национален парк, бев два пати. Навистина е убаво, различно од она што сум го видел, но не гледам нешто разлика. дека некој е напротив. Да. Видов некој градби што онака ме вознемирија. Да, ама силни инвеститори барем да донесат некакви еколошки решенија, некакви правила, да. Дека, знаеш како кога го гледаш водно, исто, нели кога снимавме, и кога одиш, кога го гледаш, таму се паркираш некаде, нели кај Сончевиот град, нели пресечен патот, и ја гледаш планината, знаеш, вака пресечена. Да, како со нож, како со нож. И тоа е такво едно силување на планината. И ние немаме повеќе и тоа што го забораваме стално, и геноцид врз се што е живо и диво таму. Да. И сега види, вика, јас стварно тука имаш ти впечаток дека водно е касапница, на вистина. Притоа не е ништо плански. Ма како? Се е преку трупа. На кого како му текнало, така рушел на водно. Но, бившиот градоначалник на Скопје, рече, имаше изјава официјално, дека зеле 90.000 евра само од паркинг и дека тоа било добро. Браво, супер. Па 90.000 евра и не е некоја пара за милионски град. Супер, не би требало да се спомнува. Ама тоа, знаеш како ти кажам, тоа е такво... Абе, Кико, колку пати сум ти кажал дека на жени и на политичари не се верува. Ти седиш и кај казните, најдобар си. Закони, казните, таа се. Ама за водно се потепа, луѓе во суна акцијата го сакам водно да ги заштитат границите негови. И пак ништо. Абе, Боже, ние не го сакам водно, само они го сакам водно. И пакерите пак по своја, пак ништо. Еве, и гостинот што го имам после е министер за водно. Министер за водно. Да, ба, ќе ни раскаже на крај. Така, да. Јас на секој градоначалник да ви кажам, на држава вам, особено на Скопје, би им купила некоја сликовница. Нема некоја ваква детска сликовница. За книга да не трошам за џабе, нема шанси. Марика лета со авион, Данела лета со авион. Или Шилегов лета со авион. Беша ти би шанси. Кој дае? Со слики, зашто нака немаат време да пролистаат нешто, да прочитаат, напишано. И се име флоску, не знаеш, ќе се исплашат. Чеки сега некој зборува за екологија, за зелено, за градење, за инфраструктура и ќе се исплашат. Војна Весна видов политика во твоите очи, време за реклами. Леле, добро! Визионеру мој! Агенда 21. Електричниот отпад е кошмар. А добро, ако имам јас проблем лично со многу батерии, овде се јавувам. Па бе, девојче, имаме 2 тона батерии, не знам што да им правам. Кај да ги фрлам во Вардар или на стадион да ги однесам? Нула отпад, си имаме посебни зелени канти и таму си ги селектирате сите батерии. Ке не биде пријател овој зелен телефон? Постои бројот 070-236-000. Уште еднаш, 070-236-000. Добри сте вие, Еколинија? Да. Многу сме среќни дека сте ни другари. Агенда 21. Е, назад сме. Да. Деца, ова е многу битно. Дека немојте да ги заборавате и старите и прастарите планинарски домови. Многу ги има во Македонија. Секој е помало и поголема планинче, си има планинарски дом направен пред 50, 30 или 20 години. Но и тие што не функционираат, сепак на некој начин функционираат, затоа што тие што се викендашки одат на планинарење, на хајкинг, на било што, ги користат услугите. И се колку мала инвестиција е тоа, тоа што веќе постои, само малце да го реновираш, да го репарираш, да го освежиш. И ќе ти е доволно тоа. Да, и ќе за почеток ќе биде доволно. Да, пресметете, сигурно ќе испаднат 50 такви планинарски домови. Тоа и не е некоја голема инвестиција, бидејќи веќе постои. Ако треба да го градиш одново, правиш тоа, тоа е веќе комплицирано. Еве имаше во на Кожув, ски центар Кожув, проект. Страшно замислен. Да. Многу пари чинеше и тоа пред 20 години и бев минатото лето и од целиот тој проект останате само другар ми Ангел Наков со неговата сопруга да живеат горе. Тука е ски лифтот.
патот не пристапен, тешко се стигнува, одрони. Не му дават на човекот дури да си го исчисти снегот, затоа што тоа не била негова работа. Таков одговор добил. Се обидел да го исчисти сам снегот, му рекле дека тоа е против законите, затоа што тоа било работа на Македонија пат. Можете да замислите за како. Затоа се замарат, ама они да исчистат не се замарат. Да, не му дава да си го исчисти собствениот двор. Е, сега, имате, да речеме, сечата на планините сериозен криминал. Со долгорочни последици. Ај беше ќе направат. Криминал ќе направат. Ама никој не размислува за последиците. Што после тоа? Е, сега, конкретно со водно, не дай Боже, еден земјотрес се отиде надолу. Не сакам ни да помислам. Да, има еден добар вид, као, дајте другари. А, извини. А знаеш дека сите тие на водно се по знак прашање со статиката. Дека има лизгаво земјиште, дека, значи, малку вака да затресеш, може да биде. Така, може да биде. И зато има еден вид, не знам ти дали го знам, знаеш, сигурно, ама на децава да го раскажам. Се сретнуваат двајте другари и кажат, еј, слушай, јас купив стан во Карпош. А овој вика, јасно водно, а овој од Карпош ми кажа, кај да ќе дојдеш до цели. Цој хумор, ама добар. Тоа е таа приказна за водно, некогаш мокина и недопрена, сега немокина, соголена. Ви ти сега ќе кој ќе станеш легалиста и правник, тебе ќе те чекаме да супреш се и има да го опреш водно, да го дограде, да доградиш другата. Се ќе направам. Се. Еве за ваша информација, точно во 1990 и во 1991 година градот Скопје донел одлуки каде што било забрането градење во парк Шумите. И тогаш исто се дефинирале и градиците на водно. Никој не можел да каже тука јас ќе ручам, тука ќе сечам, тука ќе. Не во некој во далечно минато, тоа 1991. Тие биле, значи, по-умни до пред 30 години. Добро, ама 91-ва е секој симптоматичен, затоа што тоа е почеток на нова држава, ама и се донесе закони кои... Пак донеле закон за да не се вознемири водно, за да не се гради на водно, за разлика од ова другиве случаи. Значи, поред ова само закон го спасува водно, така? Па, како секоја друга природна околина, што не е ничија, туку една секоја, знаеш. Да, ама нели га со водите требаше да поменуваат низ водно? Е, требаше, што не е толку лоша варијанта, ама... Ама не, водно вака, како што гледаме, нема никаква заштита. Има заштита, ама од најниска категорија, пета категорија, што не е ништо да бидеме реални. Не, проформа. Да, само колку да кажем. Во секоја епизода исто се запрашувам, како е можно, еве и после 9 епизоди, се уште да размислувам на таа тема, какви луѓе сме ние што можеме да го дозволиме тоа? Да. Какви луѓе сме ние што можеме да дозволиме пред нашите очи да се распаѓа планината од нашето детство? Така е. На која сме оделе, каде што прв пат сме кампувале, сме ги имале првите бакнежи, првите сериозни планинарења, знаете вие што беше да спи... Чајчето, па седење по тие убави кукички на времето што беа направени. Одењето на водно стварно беше празник за сите. Јас не зеќам секој, не тоа со татуми. А сега повеќе од половината одат за да се сликнат дека се качели на некоја планина. Да, тоа е таков еден држење излоќе тоа. Со кола и после со жичара, зашто да... Да, или со жичара да ќе се базира до паркинг. Со кола до паркинг, после со жичара да ќе се да пола. И евро од паркинг. Да биде, има логика. Не чудева. Еден од начините се и превозните средства. Зошто не може, например, да возиме точаци, например, велосипеди цело време. На Амстердам што им е, на Амстердам што им фали? Ништо. Да не сум те чул никогаш во живот дека на Амстердам нешто му фали. Ништо не му фали. Дај Боже ние да пресликаме барем три ситуации од оние што се случуваат во Амстердам. Барем три. Не, на пример. Нема чачка и Амстердам. Добро, нема. Слаб сум на него. Зашто, на пример? Имав мајца си ја донесов. Со Амстердам, со таквото и пишува. Јас бев во Амстердам, ама не се сеќавам на ништо. Добра мајчка. Е, например, да не возиме, да не се возиме со автобуси, добро. Додиме пешки. Да не возиме автомобили, да возиме точаци. Е, да може луѓево, ќе се паркирае во... Ајде, немаме еден велосипед во возна, сустој да. Црвен. И ветивме Нилина дека ќе го подариме после првата сезона. А регистрираме? Регистрираме. Ама не ги заборавете луѓето со посебни потреби, да. Тие не може да се движат, нема начин на движење. Сега ќе видите вака на секој паркинг има изградено летни тераси, на секој тротоар.
автомобили паркирани во свој кјоше, тие немаат каде да се движат. Не само тоа, дека и приодите да. Сине. Нема, значи приодите, да. Ние имаме во нашиот театар, имаме еден да. Приод, ама ако сака некој да дојде на мала сцена, не може да гледа. Не може да гледа. Значи една од причините зошто татко ми не дојде на мала сцена да не гледа брачна игра беше периодот. И таму треба да направиме пејеска јубилеј брачна игра. Да направиме. Значи од февруари да се спремаш треба пејеска да правиме брачна игра. Да не ми доста беше заљубен. Да направиме. Сега да направиме пејеска. Да направиме. Брачна игра пејесата пејеса. И то. И се позиционираме. Толку. Тука не си работиме, имаме уште многу да збориме. Имаме, ама имаме и многу интересен гостин. И верувам дека он ќе одземе голем дел од времето. Така. Ранко Буа Маранија на гости. Ама и времето за кино, не го заборавајте кај ние. Сега, да. И после тоа Ранко. Слушате реплики, па Ранко. А Ранко мислам дека ќе те задржи малку повеќе. Ајде, биоскоп. Да, ајде. Агенда 21. Љубовта е во воздухот. Велам, воздухот е загаден. Нема љубов. Епа, народе, интервјуто во епизодата број 9 на тема инфраструктура го правиме со мојот пријател Ранко Петрович. Добре ни дојде. Фала, фала. Ранко Петрович, собственикот на Радио Бубамара и идејниот творец на најголемото шоу ever, што викаат младите, Златна Бубамара на популярноста. Ранче, за оние што не знаат и се чудат шо бараш ти во еколошка емисија, да ги скратам маките и да кажам дека и Ранко сам, а и неговата Бубамара во последните 15 години се најеколошки освестените медиуми. Па се трудиме, да, да. Да. Што па... све направи Бубамара за овие 15 години за да видат дека не си со врски дојден овде? Да, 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 да. Па ние после секоја Златна Бубамара гледаме да искористиме популярноста и моќта на сите звезди што добиваат награда, па ги вклучуваме во некоја акција. Пробавме на пример со Ден на дрвото, садење 100 дрвја на водно пред 15-20 години. Имаме 2014 година да ја распееме природата. Добро. За значи да свират музичари на водо. Тоа беше преубаво. Да, сите, беа значи парни Валјак, Владко Стефановски. Покрај тоа што
Чистевме околу воднот и инсталиравме неколку канти за ѓубре и слично. 10 до 20 музичари беа поставени на шумските патеки на водно, за кои ќе проаѓаат планинарите да собираат пластичен отпад, оствари да ги мотивираат. И тоа беше преуво што луѓе што нема поим дека такво нешто ќе се случува и кои се тргнале на хайкинг кон средно водно и оди и тука од десна страна го гледа Владко Стеваровски како свири покрај некој дрво. Тоа преуво. Да. Преуво. И еден дел од акциите, значи 2015 имавме стоп за сечење на шумите. Тоа беше акција во Крушево и направивме Крушево се сеќавам на тоа. И направивме еден шумски манифест, прв обзнанен шумски манифест, еколошки манифест во транзицијска Македонија и тоа го читавме на отварањето на Крушево етноград и имаше голем одзив кај луѓето. Мислам кај луѓето популарност, но кај дрвосечите и кај шумската полиција беше слаб одзив, така да од тогаш, иако ме викаа тогаш како еколошки војвода и така натака, сепак ја мислам дека тоа во станије во Крушево не ни беше успешно и од тогаш малце се демотивираа моите војници, така да ја остави револуцијата на други. Нема време за демотивирање, тука најголема... Агенда 27 повторно да те мотивира. Така, една од најголемите акции што ја направивме е чиста околина, чисти раце, во која сите родители по училиштата и малите деца од најмала возраст собираа пластични шишиња. Иако ти си роден, израснат и ден денеска живееш фактички во подножјето на водно. Ние сме Козле, Трнодолош, Данец. Да, и Карпошеда. Да. Близко. Вака се, Ранче, директно ќе те прашам. Кога би бил градоначелник? 3 месеца. Што би направил за водно? Е, тоа е... Види, ја не би сакал да бидам градоначелник. Мислам дека на секој човек треба да му е почеста да биде градоначелник во Македонија, бидејќи кога ќе видиш луѓе кои те гласат, а во исто време не се бунат кога ќе им стават бетонска зграда во нивниот парк, кога ќе видат дека училиштето се преполни со деца, кога ќе видиш дека си... Кога ќе го снема тревникот пред зградата. Убави. Така да, не е некоја голема чест и предизвик да бидеш градоначелник во Скопје или во Македонија, и сите да викаат дека си лажго, комшија и така натака, а да бидеш, не знам, еве, ние сме главен град на држава, 5 години немаме една добра концертна сала. Како го паметиш ти водно од твоето детство, затоа што претпоставувам дека таму ти поминал голем дел од... Па да, како помлади сме иделе многу, обично другарчиња се собираме, 4-5 деление. Поголем дел од тие екскурзии сме ги правиле како извидници, но многу пати авантуристички, што за среќа сме се снодјале да не се изгубиме. Најголемо сеќавање за водно ми е кога бевме на 86 или 87 година, некаде 18 ноември беше тоа. Акција сите во одбрана и заштита имаше. Се сеќавам како. И од извидничкиот одред маршал Тито. Не поканија, учествувавме во таа акција, ноќна акција, ноќна ориентација. При што ја нормално како помал 13-14 години, не ни бев свесен во шо влагам, си дојдов со една јакна, една джумперче, како треба демек да биде, и мислев ке завршиме до 9. Иако дома не ме знаја, дека мислеа дека до 10 ке се вратам, и знам дека татко ми дојде са бајлето, а нели другите татковци да се гледат, вика што правите тука за види, и така се спаси. По тоа го памтам водно како ноќна ориентација. Иначе, пред се најважно е дека секоја сабота и недела или барем сме се труделе да шетаме во природа бидејќи тоа што не го прават сегашните генерации. Па не, многу од сегашните генерации го прават многу повеќе од нас, сакам да кажам, зашто сега има спортска опрема многу подобра, знаат да се облечат. Јас сум секој ден, секој втор ден на водно. Остар си, критикуваш, јавно истапуваш, ти, твојот медиум, твоите најблиски пријатели. Доволно ли е тоа во ваква земја? Па види, ја мислам дека покрај ние што сме гласни, дека и многу други луѓе се станаа гласни, но сега нас не препознаваат зашто излагаме на телевизија. Иначе било кој кој ќе го видиш, веќе луѓето се многу еколошки освестени и зборам за оваа наша генерација, оние што се малце поинтелигентни. Значи, но за жал, они немаат право да одлучуваат кога ќе треба да се постави системот или вистинската да, еколошка рамка. Да речеме ова. Мислам дека тоа гушкањето. Гушкаше ти? А каде? Терористски центри гушкавме. Не. Згради, не. Паркови. Аха. Така. Ти се гушка уште нешто или би фатил џаде некаде? Тоа гушкање, ја не би го кажал како вистинско гушкање. Друго е кој ќе гушташ некого со преградка, со ти ќе му дадеш љубов, он ќе ти возврати со љубов, а друго е кога е гушкање, а тоа е... Бетонот, натур бетонот не може да ти возврати. Тоа е гушење. Тоа е гушење, сакам да кажам дека овие сите градоначалници и нашава политичка елита, тоа гушкање го претворија во гушење, со тоа што они сакаат демек да не преградат, остварите гњават. Значи она мало дете кој ќе каже: "Немој, не ме гушкај", да се гледа. Е, овие го гњават, дојка не го издишат. Е, тоа му направиат сега моментално на природата. Ранче, имаш 3 деца. Да. Се грижиш ли за тоа како ќе живеат они
за 15-25. Ами се тоа е нивна работа, нека си се снајдат, да. Све е добро дека не отидат надвор од Македонија. Значи, првиот лет од Визер, кога видат Барселона, два пати сме биле, не знам, Италија, викат, абе, зашто е вака поубаво на некој места? Тоа е, значи, многу важно, бидејќи види и луѓе што живеат во Рим и во Париз сакаат да избегаат да живеат на планина, на море и слично, но таму селата и градовите имаат и училишта и градинки и слично. Овде кај нас се што мислиш, што ќе се случи со Скопје, да речеме за едно 5 години? На оваа тема. Има ли шанси за некакво подобрување? Да дое некој добар чичко, некоја добра тетка да каже: "Рушам ова натур бетон, ставам паркови." Има ли надеж за овој град? Ја мислам дека надежта се изгубио, мислам, од пред 4-5 години, 10 години више, и дека Скопје е најтешкиот град за живење. За жал, сега вака на телевизија што го зборуваме, бидејќи ретко медиумите да се постават вистински теми и таа тема да трае поише од месец-два, за да има притисок врз советниците, парламентарците или слично. Еве, ние во вечерашната емисија 100 пати го спомнавме Мавров. Да. Кога последен пат си бил во Мавров? Па ова лето бев, да. Виде колку се гради таму? Види, мене ми се допаѓа Мавро, гледам од страна дека се гради имаше нешто, но... Убо што се гради, лошо што се гради на места кои не се предвидени за такво нешто. Причина, ја гледам секогаш причината зашто е тоа направено. Луѓето веќе во оваа бетонска джунгла не ќе да живеат, бидејќи Скопје е тежок град за живење, за возење, за децата да се движат. Ма затоа избегавме Ранчев. Да. Сега... Ти повеќе си го сакаш Крушево, тоа го знам. Па не, Мавро ми е сега поубаво и многу е поубаво Маврово да бидеш, да... мислам, види, Крушево е убаво, нели? Но ако веќе имаме ние в природно време само 10 до 15 дена во годината да бидеме на одмор, сега на оваа возраст од 50 години, значи, многу е поубаво да отидеш во хотел, па колку и да е тие 10 дена да уживаш со фамилијата, да, отколку да почнеш да градиш куќа, па викендица, па да седиш и да се лажеш дека таму ќе седиш да живееш. И така да овие викендаши што сакаат да имаат викендици, не знам, во Маврово, кај било на друго место, да ти кажам дека се онака, да не кажам, ама туп джетсет. Да, да, да. Бидејќи не можат они сами джет да го. Джетсет од Алиекспрес. Така и полош. Кога ќе дојдеш до идеја, еколошка идеја, идеја за подигање на свеста кај луѓето, не само во Скопје, во цела Македонија. А, имаш истомисленици, така? Вистина ли веруваат они во тоа ти што го правиш, или повеќето од нив го прават за да ги има на Бубамара? Не, искрено, мислам дека многу од луѓето веќе се превише еколошки освестени, сите веруваат, само викаат чекаме акција. Ние во Македонија... Да не остане само на зборови. Не, тоа... види, ние како... Еве, Весна и јас одлучиме да не остане на зборови и да направиме нешто вакво. И ова е одлична емисија, мене што ми се допаѓа сега? Зборам сега, а еве, да кажеме, ти си еден од најпопуларните луѓе во Македонија, што континирано 50 години си популарен, значи во добра варијанта. Ние како медиумски луѓе може само да иницираме и да потикреме нешто. Кај нас не е пенкалото што одлучува, така е. Доста е градење бетон. Можеш да му кажеш, извини, јас сум мојот авторитет. Мислам дека треба да престанете да градите и да го затворите Скопје. Кога ќе градите 10 згради, размислете дали имате две градинки. Најнормални, обични, чесни пораки да ги пратиме. Да. Ние до таму можеме. Ние не можеме да дојдеме со автомати, со пушка и така натака, за да му кажеме на некој градоначелник или парламентарец тоа да го направиме. Ја, ти и други како нас. Ама затоа можат тие што се во парламентот, председатели, премиери, лажни меси, да проба да станат малце подобри луѓе, зашто се на обществено одговорни позиција, на тие позиции они треба да прават нешто за општо добро, а не само за лична корист. И уште две куси прашања на крај. Ајде, брзо, куси. Ке има ли Бубамара? Ке има на 12 март или на 8 март. Преубаво, ке има ли агенда 21 на Бубамара? Ке пробаме да видиме само еколошки да идеме па натака. Ќе ви биде задоволство. Ранко Петрович, Ранко Бубамара, еколошки освестен граѓанин. Имате карти за цела екипа, а награда само за неколку. Чао, само напред. Агенда 21. Ја мислам дека ако решивме инфраструктурата, време е да се пензионираме за денес. Мислам дека сме далеко од решавање, ама добро што зборуваме. Да го освестиме малце хуманото во нас, доста беше заспано. Да. Абе, деца, заборавам да прашам. Да. Како поминувате на полугодие во школа? Лудо и не заборам. Најди ти за оценки да ги прашуваш на крајот, да ти изгледава вак, где родители ги гледаат у дома, дај ти... Ајде одговорам во име на Мина. Да, во име. Така ти зговори Мина? Шо ти вика? Мина, како помина со оценките? Да! Не бе киш да не правиме мовет. Океј. Македонија. Чао.